Координираните барања на синдикатите од пет државни универзитети се политизирани и се во функција на изборите, изјави денес техничкиот премиер Тала Џафери. Сите синдикати на едно ливче пуштаат барање со ултиматум во рок од три дена да сум ги примил. А 28-ми веќе по најава знаете дека агендата моја навремено ја најавувам каде сум. Според Џафери, решението на овој проблем, за чија хронологија тој денес беше детален, е следното. Собранието е оснивач, а тоа собранието ниту е политичка партија, ниту е личност. Собранието е државна институција и тоа е највисок орган. Во било кој формат, после изборите, продолжува процедурата започната по однос на барањата. Кој и да е наредниот претседател на собрание и кој и да е составот на наредното мнозинство, ќе мора да го овласти претседателот на собранието, затоа што актуелниот после избори не може, физички нема време тоа да го прави. Во време на избори не може да пристапи кон ова, значи решението е да продолжи постапката по изборите. Инаку, синдикатите со заеднички допис до премиерот доставија ултимативно барање за средба со него во рок од три дена, што Џафери не го прифатил откако што рече службени обврски. Протестот на синдикатите е поради непотпишаните колективни договори кои директно се рефлектираат на нивните примања, во просек за околу 20 проценти од нивните плати.